Кажи ми како ги минуваш пензионерските денови? Тука со задоволство ги слушаме твоите коментари на светските првенства и зимските олимписки игри од хокеј натпреварите. Да, сега работам хокеј на ТВ Арена. За помладите наши гледачи и слушатели, сакам кратко да те претставам. Ти си македонец, твоите родители се македонци. Твојот татко е народниот херој, генералот Кирил Михајловски Груица. Тако е, мој отец како војно лице беше на располагање на армија и ние путовали смо по целој Југославија и онда имао сам само 4 године кад сам отишао из Македонија и тоа е разлог што мој македонски не е добар. Околу татко ти, учевме во школа дека тој бил еден од главните во проектот пренесување на моштите на Гоце Делчев од Софија во Скопје, нешто што е сега многу актуелно околу случувањата врзани со Бугарија. Тоа е точно, нели? Мој татко беше ту у таа екипа која таа работа заврши.